Град со големина на Орев, кој паѓаше скоро 20 минути во Кумановското село Режановце, го столчи родот на земјоделците. Од 50 до 90% се уништени раноградинарските култури, лукот и кромидот, гравот, тиквата, лозовите и овошните насади, јачменот и пченицата, како и големи површини на засејан сончоглед. Невремето беше страшно, имаше околу 10 сантиметри град, раскажува земјоделецот Станимир Митковски од ова село. Компири се уништени, град тука е уништен, кромиди, лук, се е тоа уништено. Пченици се уништени 50%, пошто не се покрти и се скршени повеќе. Класт уништени ячменица, има 10%, 15% се уништени, они ячменица поиздржени не кожи. Има детелини луцерка доле што има, кално е сега до тијата да видите. Тоа е залепено со земју се, испокршено залепено. Значи, тоа е било страотно. Имаме снимка тука на мобилна телефон, ако може да префрлиме, каде вода носи град, каде е мало недеку 10 сантима град. Значи се е било под град. Дрвца, кај сие доле, не знам дали е фати, кај сие доле имаме сливи, тоа се е било под земју, али во дворно место што имаме тие сливе, тој листови ги сметовме. Тоа е се сметено да не така биде, одека кај сие дали има фатена, значи кај сие е 90% уништени. Лозиња, лозници се уништени исто така, кои се биле тука. Одека малко заштитено било дрве, понема штета, али на голо е уништено многу, така. Невремето помина, но она што е сигурно е дека планираното производство ќе биде со намален приход. Тоа зад себе отстави целосно уништени ниви со лук и кромид. Гравот треба повторно да биде пресаден, а на некои земјоделци целосно им се уништени и најлонските фолии. Па што ќе биде сега кромиди, има на пример, имам еден другар, има еден ектар, од тој кромид дали ќе биде што? Тоа стручаци да нема да не веруј да биде ништо. Од лук нема да биде ништо. Компири сега ќе они ќе стерат на ново. Гра мора се пресади, пошто гра е пешакова гра, не го бива и таму има исто друго место кое беше и поплавено. Гра нема да биде, компири ќе скочи нешто, али сигурно со 50% на пред намален приход од компири. Значи тоа не може да го врати никој Господ што го дал. Ова не е прв пат земјоделците од овој регион да бидат зафатени од невреме. Во Режановце на 90% од жителите се занимаваат со земјоделство. Добар дел од нив своето производство го пласираат на локалните пазари и маркети од каде се снабдуваат граѓаните на Куманово.